Младиот полетен тим на Слога, предводен од искусниот Крсте Крстев, му одржа лекција на Малеш од Берово, надигрувајќи го во сите сегменти на фудбалската игра, што на крај резултираше со убедлива победа од 6 спрема 2. Победата можеше да биде уште поубедлива доколку домаќините ги искористија сите создадени шанси пред голот на беровци, но и со овој резултат сите се задоволни. Инаку, средбата на стадионот Филип Втори во Виница, која се играше во рамките на Третата фудбалска лига Исток, донесе интересен натпревар со дури осум гола. Штета што теренот беше лизгав и им создаваше проблеми на фудбалерите, бидејќи во подобри услови ќе можеа да пружат поквалитетен фудбал со повеќе мајстории. Инаку, во ова коло, покрај средбата во Виница, играа уште Вардарски Карбинци 2 спрема 0 и Ударник Тиберија 2 спрема 3, а натпреварот во Свети Николе помеѓу Овчеполе и Рудар не се одигра, бидејќи гостите не се појавија на теренот.